Управата и фудбалерите на фудбалскиот клуб Слогоден Обиве се одмораат од фудбалските теми и активности по успешно завршената фудбалска сезона во втората лига Исток, каде остварија историски добар резултат. Иако до пред три кола пред крајот на првенството беа на лидерската позиција, виничани завршија трети зад Победа и Беласица, што представуваше изненадување за целокупната фудбалска јавност. Фактот дека Одесен Слогок игра во единствената втора лига во државата, која ќе биде изначително поквалитетна, бидејќи тука ќе бидат Еден Вардар, Борец, Пелистер и други реномирани екипи, сам по себе зборува за предизвикот кој е пред виничени. Токму затоа управата ќе настојува да ги задржи сите фудбалери кои ги има на располагање. Посебно ќе се настојува капитенот Митров да продолжи да игра барем уште една сезона, бидејќи е исклучителен мотиватор на екипата, а со своето искуство знае да реши многу тешки и неизвестни дуели. Покрај тоа, управата размислува да ангажира неколку засилувања кои се необходни за новата сезона, но сето тоа ќе зависи од буџетот. Сериозен проблем ќе биде обезбедувањето средства за котизација, која по правило е тежок финансиски удар за посиромашните екипи. Инаку, новото првенство започнува вториот викенд од август, што не е ниту малку, ниту многу време за спроведување на квалитетни подготовки.